Будењето никогаш не било полесно. Со насмевка, ведрина и звук што се гледа. Добро утро, Македонија, и голем поздрав до сите вас кои што не гледате, слушате, како и да не следите, едноставно решивте дека денес ќе се дружите заедно со нас. Поздрав до оние кои што се дома во пижами, поздрав до оние кои што се можеби заглавени некаде низ метежот скопски или низ другите градови. Дали сте со кафе во рака, дали се подготвувате кон работното место, тотално не е важно. Важно е дека се дружиме. 7 часот и 30 минути, во моментов облачно имаме време низ Скопје, некои 17 степени Целзиусови, например, за разлика од вчера ова време, сега имаме некои 4 степени Целзиусови помалку. Па можеби и 5. Мислам дека вчера беше и потопло. Да. Добре дојдовте во Звук што се гледа и добро утро до сите наши слушатели на Радио 2 и секако до гледачите на македонската телевизија, емисија каде што звукот добива слика, а утрото добива смисла, без разлика дали сте фреквенциите на фреквенциите на Радио 2 или пак на македонската телевизија. Верувам дека и денеска ќе го направиме ова утро малку поразлично и ќе ви го направиме овој ден малку посовршен. За петок секогаш велиме малку посовршен затоа што денеска следува она во кое што сите уживаме. Тоа е нашиот ретро петок. Апсолутно, ова е најновото издание на Ретро петок. Време е за неколку незаборавни македонски рефрени, песни кои што ќе ви помогнат да стасате можеби многу побрзо до работното место или да се подготвите многу порасположени за она кое што следува. Побрзо ќе ви помине патувањето, тоа сме 100% сигурни, барем тоа досега 6 години наназад го потврдуваат нашите слушатели. Затоа каде и да сте, време е да го подзасилите звукот и на телевизорот и на радиоприемникот. Секој петок ја отвораме нашата радиска, музичка ризница, овој пати телевизиска секако, и уживаме со прекрасни ретро теми на Радио 2. Кога веќе велиме ретро петок и најавивме звуци што будат спомени, нема подобар начин да го стартуваме ова денешно издание на Ретро петок со една тема која што ќе не однесе години и години наназад, дури 10 години пред јас да се родам. 1978 година, Скопски фестивал. Добро утро, Скопје. Еден моќен вокал и песна која и денес предизвикува силна емоција. Зафир Хаџиманов, Љубов неверна на Радио 2. Ако речам една си ми ти, ако шепнам љубов си ми ти, дали тогаш пак ќе бидеш иста ти, како в наши стари дни? Дали тогаш пак ќе бидеш моја ти, или само спомен ти? Дали помниш една пролет, салтана чеверна, само немирно си денот твој. О, љубов неверна, дај ми едно утро своје, салтана чеверна, само немирно си денов мој. Ако речам копнеш си ми ти, ако шепнам надеш си ми ти, дали тогаш пак ќе бидеш иста ти, како в наши стари дни? Дали тогаш пак ќе бидеш моја ти, или само спомен ти? О, љубов неверна, дали помниш една пролет, ти звездо северна? Преубаво. Преубаво. О, Како љубов неверна. вокал? О, љубов неверна, дали памтиш една пролет? Нешто се случувало. Зафир, Ајде, кажи го каква тоа, песна. поетски. Каква
О, Ајде. љубов неверна. Па по-поетски од ова кој што го Дали слушнавме. паметиш една пролет? Се паметат многу пролети на носот, ама ова и се опела. Пред да продолжиме со ретро музика, сакам да протнаме на информација кратко, Ајде. затоа што денес започнуваат описите во средните училишта за учебната 2026-2027 година. Всушност ова е многу важно, особено за оние млади луѓе кои што сега го тресираат својот пат, односно својата иднина, што е што ќе бидат во иднина. Се надевам дека добро ќе се одлучите, затоа што е многу важно. Од друга страна, како и претходните години, така и годинава, уписов се спроведува по електронски пат. Го нема она нашето со документите, па да чекаме, па тука треба да ставиме, па овде марка и така натаму. А доколку се уште не знаете каде да се запишете, тука има една платформа која што може да ви помогне во одлучувањето. Квалификации.crso.gov.mk. Пробајте. А во меѓувреме ние се враќаме на ретро музика, кога е во прашање македонската ретро музика. За следнава тема се одлучивме за една дама со прекрасен, моќен вокал. Со следнава композиција ја представуваше тогашната телевизија Скопје на фестивалот Опатија, најпрестижен југословенски фестивал 1978. Ова Ти ќе си сакате песна што да ќе го трае, ќе пееме и ќе пеете, да. плачеме, и ќе плачеме утрово со оваа прекрасна тема. Добро утро. Перам ко лист на ветрот благ, скриена дури од звезден град. Тука сум со ова мисла, ова пијарино, полна сум од очи кон небо сино. Срцето ми пара во овој час, музика што крие се за нас. Тука сум со ова вино, моето пијанино, стопени од очи кон небо сино. Ти си песна што ќе трае долго, долго после нас. Дури небо нека знае колку љубев јас. Ти си песна што ќе трае и штом за ден умре глас. Сега секој нека знае колку љубев јас. Ете. Еј, јас би сакал уште еднаш рефренот да го испееме. Јас и ти, ајде после емисија. Ја мислам дека Колку треба добро. да ги оставиме луѓето да го пијат раат кафето без нашите вокали, затоа што после ваков вокал некако не знам дали можеме. Верица Ристевска, ти си песна што ќе трае. Кога сме кај музиката, Ване, мислам дека имаш најава за еден интересен настан, така Да. ми се чини. Скопје ќе биде домаќин на еден уникатен музички настан. Македонскиот перкусионист и композитор Александар Петров вечерва ќе одржи концерт што ги надминува класичните жанровски рамки. Неговиот проект Transmission представува спој на традиционални балкански ритми и современа електроника, нудејќи едно интересно звучно патување. Многу се радувам кога имаме вакви посебно оригинални и Да, да. уникатни проекти, така да овој настан не е за пропуштање и концерт. Нешто кое што веројатно ќе треба да се дзирне или да се види, и се радувам што се повеќе и повеќе се најавуваат настани кои што верувам дека ќе го задржат вашето внимание и ќе ви дадат идеја што да правите со вашето слободно време. А нашето ретро петок патување продолжува со еден голем хит од 90-тите. Ако не дзирнеш, можеш ли да погодиш кој е? Немаш поиме. Па Се сега на- да го слушнев. Тинејџерка која се појави во тоа време, буквално ги сруши сите можни табуи рекорди. Беше првата македонска рап икона и да не должиме многу, ете една века со Келнерот. Neke da me druži oboj. Stvarno mora da je neko mnogo čudan coj. Izgleda ozbiljno zgrešan Kelnerov moj. Se nasmeja i reče deka mnogo ličam na ona što peje rap. I kao bolje što nisam ona, ne trpi raperi čak i da go tirač sa stav. Ne trpi raperi čak i da go tirač sa stav. Inače pijem mleko, pišuva poezija i slušaju ti džedovi. Raboti sada kupil nekoj skisom, ne znam kakvi veze ovi. Nekoj skisom, mnogo skupi veze ovi. Go
после ова збунето ме измери. Рече дека чека еден дечко со кој што била цимери. Чека еден со кој што се цимери. Ние за цимерот, а цимерот на шанк од некаде се нацрта. Ми фрли еден љубоморен поглед и се заби зачкрта. Љубоморно се заби зачкрта. Не разбирам и не сакам да разберам дека некада ме дружи овој, што е очигледно чуден сој. Не знам на нека е сгрешен келнерот мој. Не, некада ме дружи овој. Стварно мора да е нека многу чуден сој. Изгледа озбилно изгрешен келнерот мој. Тогаш видов дека носат исти јакни мајци и ланчиња. Кој знае си дека па дома може носат и исти фустанчиња. Дома носат исти фустанчиња. Го плати сокот, стана фија дувна без да кажам ниту збор. Зошто мора мене стално да ми се случуваат работи врзани у твор? Стално некој работи врзани у твор. Кога ги гледаме овие преубави спотови Да. и изведби, знаеш се, ова е снимано тука во студијата на македонската телевизија. Да. Многу ми е симпатичен рефренот, изгледа сериозно е вели изгрешен келнерот мој. Доколку во моментов патувате кон работното место, се надевам дека нема да заборавите дека кога ќе стасате на работното место, може да ни пратите фотографија од тоа како изгледа вашето утро, а веќе од понеделник да ја гледате овде на екраните на македонската радио телевизија рано по сабајле, како еден вид поздрав од нас кон вас затоа што не следите. Ете так. Продолжуваме ние понатака за оние кои што секако сте во моментов со ретро петок, кога веќе отворивме кутијата на 90-тите години. Нема затварање. Да останеме во истиот период. Тоа беше време на експерименти, време кога се спојуваа на изглед неспојиви стилови, од една страна урбаниот, скопскиот хип-хоп бунт на легендарната група Нулта Позитив, а од друга страна чистиот традиционален мелос и вокалот на познатиот фолк пејач Мирко Митрески. Веќе и знаеме за која песна станува збор. Пенџерчето не се отвора. Ако е тоа така, а вие сте во автобус, ова е страшно приказна. Ова е таа добра позната скопска драма каде што цел автобус ќе се претвори во бесплатна сауна, а некој од патниците ќе почне да вика: "Ало, мајсторе, отвори го пенџерчето." Еве. Што се младен спремен жени, ја зашмекам, појдов в автобус да чекам. На станицата што стигна, полна паника, ја стигнав мече пола сат, го нема, не знам што толку се спремал и на крај мече дојде, предност автобус ни пројде, но догледавме со мече и друг по него се влече. А за гужвата не зборам, да се гужвам и јас морам, секој тегне гази трпа, ме изгужва ако крпа, ама мораш да се возиш, не си глупешки да одиш, па и гужви нека има, не се пешачи во зима. Отвори го пенџерчето, се задушивме, ќе потркаме. Отвори го пенџерчето, се задушивме, гужви не трпиме. Полека си проситно, ама стигнавме битно пред кафичот, кај што мече дека кидеме ми рече. Тука гужва исто така, секој ден е овде вака. Извацивачот така вели, ако сме лоши ке не смели. И да чекаме ми рече, си да станаме со мече. Како така за 2 часа добивме и една маса. И си седнавме на неа, сите околу се смеат, кои изгубени германци, ја си мече бевме странци. А ако нобарот штом дојде и покрај нас не ни пројде, почнав одма да се дерам, поглед кон нас да му перам. А то не ке ни да дојде, а за Чанко тој си појде, а и гајле ја си немам, кога добри жени имам. А и жени колку сакаш, само погледи им праќаш и по полека ги шмекаш да се фати нешто чекаш. Згодни девојки на кило, да ги гледаш ти е мило, се би дал за да се двои една крај тебе да стои. Отвори го пенџерчето, се задушивме, ќе потркаме. Отвори го пенџерчето,
гледаш ли македонската музика, ако се вратиме во овие 90-ти и 80-ти години, колку ги следела трендовите и колку била пред времето? Ова мешавина на музички стилови и жанрови, најмногу хип-хоп и народна музика, ја имаме денес. И денес дури е дискутабилно, после се што се произведува и нели сео и со вештачка интелигенција, се дали така треба? Видиш ли, ние уште во 90-тите години сме пробувале со тоа. Да, него мене едно друго прашање ми се постави, зошто на возачот на автобусот му се обраќаме со мајсторе кога е возач? Тоа може да го размислиме докато пиеме кафе. Тоа е добра тема за од понеделник. Остануваме на брановите на добрата забава утрово на македонската телевизија и на Радио 2. Добро утро за оние наши слушатели кои што стануваат дел од Ретро петок токму сега. А овие следниве се луѓе кои што се синоним за добра ноќна забава, знаат како на наједноставен, најшармантен и помалку откачен начин да ги опишат сите оние наши сладки машко-женски маки. Добро утро. Знам дека пеете, знам, не мора да слушнеме или да видиме, ама знам дека пеете, а пееме и сите ние овде во студио. Ја отворивме кутијата ване и сега нема затварање назад. Нема. Не знам дали знаете дека од радио студиото на македонската телевизија ден кога отвараме временски машини и ве носиме низ патувањето на најубавите спомени. А кога веќе се враќаме назад во времето, имаме една интересна информација. Одиме на вистина далеко во далечната 1946 година. Добро. Имено токму на денешен ден пред точно 80 години се одржал првиот повоен фудбалски надпревар во Македонија, а тој историски надпревар, верувал или не, останува запаметен и по тоа што првпат бил пренесуван во живо преку брановите на македонското радио Скопје. Токму тука и магијата на овој наш ретро петок, времињата се менуваат, спомените остануваат запишани во нашите срца, а и во зидовите на ова радио телевизиска куќа. Да можеме никако да се пикнеме во некоја штица и да дзирнеме наназад, кусне колку видео записи овде токму се направени и песни од со кои што сме растеле всушност. Замисли некој да скрил некоја временска камера тука. Временска и да се машина. најде после 40-50 години. Тоа било супер. Да. Кога сме веќе кај враќањето на спомените, се потсетуваме и на еден голем хит од почетокот на овој век, а како што само тој знае и умее на еден джентълменски начин да се збогува со поранешната љубов, режија може да слушнеме кое тоа предпоставуваш веќе, така? Еден од најубавите македонски гласови на музичката сцена. Владо Јаневски ни е ова на И едно од Радио песните 2. кои што навистина ставија трак, сакаме да ги слушаме во Ретро петок редовно, ги барате еве ги денес и ова утро да ве размрдаат. Затоа што колку и да сме разделени со години и километри, убавите спомени секогаш ги чуваме во некоја скриена фиока во нашата глава. Затоа не заборавите, ова е Ретро петок на Радио 2. Не заборавај да се сетиш на мене, Владо Јаневски е ова токму сега на колку 49 минути веќе по 7. Имаме промена на температурата во Скопје, 18 степени Целзиуси. Гледај каква гужва има на влесот Скопје кај автокоманда. Нека бидат внимателни нашите слушатели таму. Добро утро. Добро утро. Датум и име во мојот календар со црн фломастер заокружени. Двајцата ние без суди и пороти на разделба осудени. Постои место кај
Кај што улиците од твоите штикли се распеани. Постои збор што немам кому да го кажам, откако заминати. А денови минат, спомени крај им нема iko за инат. Се повеќе ми треба допирот твој и кожа што на цимет мириса. Не заборавај да се сетиш на мене, овде умирам, полека се кој ден. Може проверим, може веќе е време, заедно пак да се будиме. Не заборавај да се сетиш на мене, овде умирам, полека се кој ден. Може проверим, може веќе е време, заедно пак да се будиме. Некои неважни луѓе, досадни телефони, звонат сите, само не и ти. Дали сме уште со конец невидлив во срцата поврзани? Низ глава ми вејат нежности, некој мали и коса белја. Се повеќе ми фали допирот твој и кожа што на цимет мириса. Не заборавај да се сетиш на мене, овде умирам, полека се кој ден. Може проверим, може веќе е време, заедно пак да се будиме. Не заборавај да се сетиш на мене, овде умирам, полека се кој ден. Може проверим, може веќе е време, заедно пак да се будиме. И да се сетиш на мене. Како се играше на оваа песна на времето во тинеџерските денови, знаеш ли? Зошто велиш како се играше? Се уште се игра, барам додека траеше спотот, она кој што не може нашите гледачи да го видат, Може? ама нашите камермани го видат. Да ти одговорам? Ајде. Некогаш се играше навечер во 22:30, 23 во бар, а сега играм во студио на утринска во 7:30. Тоа е разликата. Разбирам, годините се врват, навиките се менуваат и можеби ваквите песни не навраќаат на она кое што сме го доживеале некогаш, сте го доживеале и драго ми ако ве враќа на убави спомени, значи сме успеале во намерата утринска. А на тема љубов, додека се обидувате да се потсетите на некоја поранешна љубов, не, имам прашање за тебе. Дали знаеш кој цвеќе е синоним за искрена љубовна порака? Да дадеш искрено. Немој оба да го згрешиш, нима е многу. Ружа или роза? Па, токму црвената роза. И денес 12 јуни е посветен на црвената роза. Токму на почетокот на јуни црвените рози се најсвежи, најголеми, тоа го се бележат, и со најубав мирис. Затоа денес, доколку сметате, а сигурна сум дека ќе најдете и не мора да најдете причина, еве самиот ден 12 јуни е доволна причина да се потсетите на онаа личност која што многу ви значи, многу ја сакате и да се упатите можеби до најблиската цвеќара за да ја потсетите, освежите таа љубовна искра која што имате помеѓу вас. Зошто да не? Инаку не ви треба некоја специјална причина во животот за да подарите цвеќе на саканата личност. Ако те послушаат нашите надам слушатели, дека ќе ме гледачи утрово, мислам дека цвеќарниците низ Скопје денеска ќе направат добар промет. Да. Е така. А кога сме веќе кај романтиката, кај љубовта и кај врвната македонска елеганција, мислам дека го имаме совршениот музички избор за ова утринско музичко ретро расположение, како за крај. Дамата која што со години наназад пее за сите наши љубови, копнежи, убави спомени, нејзиниот глас е како јунска роза, привлечен и секогаш свеж. И веќе знаеме за кого станува. Кеј го кажав, искрено ти кажувам, нашата Каролина и мојот цвет ја имаме за крај во Ретро петок. Ретро петок. Па млади бевме оваа песна кога беше хит.
вака беше? Дали се сеќаваш како изгледаше Каролина на евровизиската сцена? Види, едно прашање по реално нова. Кога Каролина не изгледала добро? Одлична беше. Добро, меѓутоа тој настап ми остана навистина впечатлив тогаш. Мојот свет и Каролина Гочева 7 часот 57 минути, толку од денешниот ретро петок. Не, мислам толку од тука. И не е фер. Значи сега Зорка се распеа и ќе си продолжиш да пееш со тик-так, јас ќе самувам. Ама ќе пеам. Работа, Јас ќе поканат си на дружба и ти и сите оние кои што во моментот сака да продолжат да се дружиме, да слушаме ретро петок и секако да ги слушаме вашите музички жилби, се префрлуваме на радио 2 многу кратко, а на колегите овде им го отстапуваме студиото. И сакам да ги прашам посебно ете колегата Драги, бидејќи радиоводител, дали знаеш Драги да ми одговориш на едно прашање, зошто нема посреќен човек од македонски радиоводител во петок? Не знам. Не знам, јас тоа го слушнав пред некоја година и ми остана во ум дека на секои 2 минути секој радиоводител во Македонија вели петок е ден пред викенд, петок е ден пред викенд. Да не забравиме случајно. И во право е. Ние така и се одјавуваме, нели, среќен петок и прогласуваме, односно го отвараме петокот и викендот, барем ние на радио. Убави беше овој ретро петок. Ово е фасцинантно дека мене ме плашат ваквите посебно музиките, посебно на YouTube кога нели ќе впишете одредена песна и ќе видите дека поминале скоро 20 години, 2007 Каролина ја представуваше Македонија со Мојот свет на Евровизија во Хелсинки и замислете поминале цели 20 години. Од тогаш Симона баш искоментира дека 7 години сме имала. 7 години пеела Мојот свет. Се распеавме и ние ви благодариме на убавата атмосфера. Малку плочата позади вас на сценографија ме уплаши, мислев дека е нешто новогодишен некој детаљ, меѓутоа сепак не е, со оглед на тоа дека и малку ни е ладно во студиото, да знаат гледачите дека ни е супер.